Ова е повеќе од приватен универзитет. Ние сме центар за создавање на идните кадри во нашата држава. Кадри кои што во себе содржат максимални знаење, силни компетенции и беспрекорни вештини. Високата вработливост на нашите студенти по дипломирањето е факт кој говори многу работи. Ние од нашите студенти градиме лидери, развивајќи ги нивните професионални, но и комуникацијски вештини преку симулација на вистинска бизнис средина. Живееме во време на дигитална експанзија, кога информатичките технологии се секаде присутни. Најновиот факултет за информатика генерира програмери кои се подготвени да одговорат на потребите на меѓународниот пазар на труд, силни во своите технички способности и изморени во своите меки комуникацијски вештини. Современата методологија го прави овој универзитет успешен и единствен на овие простори, дизајнирана според врвни светски стандарди. Преку комбинирање на теоријата и праксата, нашата методологија докажана успешна. Услови на брз, динамичен економски развој, услови на глобализација, квалитетното академско образование и дигиталните вештини се клучни за обстанок и развој. Токму на тоа и се фокусира нашиот университет при проведувањето на наставата, се со цел да создаде компетентни професионалци со иновативен и интернационален пристап во работата. Денес, покрај техничките вештини, од особена важност е развојот на комуникацијските вештини, тимската работа и емоционалната интелигенција. Горда сум на нашиот пристап кој ги интегрира сите развојни вештини во современа методологија. Не постои поблагородна и поодговорна задача од тоа да се учествува во креирање на идните кадри во државата. На овој универзитет таа улога се реализира на максимално фокусиран и посветен начин. Производот од тоа целосно подготвениот кадар за глобалните динамички процеси. Доколку треба да извам само една најсилна страна на овој универзитет, тоа ќе биде менторскиот пристап на релација професор-студент, преку кој гордо градиме високо едуцирани кадри, но и врвни комуникатори, вешти оратори и луѓе со високи вредности базирани на почит, етичност и дисциплина. Успешните приказни на нашите дипломирани студенти, кои работат во земјава и странство, не прават горди. Тие се најголемата вредност на нашиот универзитет и успех на секој професор индивидуално. Постојат лидери кои што секојдневно ни покажуваат како треба, а постојат и лидери кои што ни покажуваат како не треба. Ние овде создаваме лидери кои што знаат како треба.